30 ноември 2017 година, некаде 11 часот и 40 минути. И вчера Метео Велес на 29 ноември најави за доста силно нестабилно време во јужните делови над Балканот, црвен метеоаларм во Црна Гора и во Албанија. Силно невреме се очекува во Албанија. Многу грмотевици, врнежи, поплави. Снег на повисоките места. Такво ќе биде слично времето и во западните делови од Грција и во Црна Гора, јужните делови до Италија, а над Република Македонија во наредниве 20 на 24 часа се очекуваат доста поројни врнежи на одделни места од Република Македонија, се разбира, со прекини. Врнежите некаде ќе надминат и 100 литри на метар квадратен. Ќе има засилен ветер, а на повисоките места се можни и врнежи од снег. Такво ќе биде времето во наредните 24 часа.